Во Основниот суд Скопје 1 пред истражен судија се изведени лицата кои што вчера беа уапсени во рамки на акцијата Монструм. Од МВР вчера информираа дека во апсењето на 20 радикални исламисти кои што се поврзани со убиството кај Смилковското езеро, учествувале 800 припадници на неколку полициски специјални единици. Се очекува на лицата да им биде одредена мерка притвор, а против истите ќе биде поднесена кривична пријава за тероризам. При акцијата на неколку локации во Скопје беше пронајдено и поголемо количество оружје, литература која укажува на идеолошката припадност на овие лица и други предмети кои би можеле да бидат или се користени при извршување кривични дела. Дел од уапсените учествувале во борби против силите на НАТО во Авганистан и Пакистан. На 12 април, на Велики четврток, на брегот на езерото кај селото Смилковци, свирепо беа убиени Кире Тричковски, Александар Накевски, Филип Славковски и Цветанчо Ацевски, на возраст од 18 до 20 години, како и Борче Стефановски од скопското село Црешево. Петмината, според досегашните информации на полицијата, убиени се од автоматско оружје од непосредна близина. Ден подоцна полицијата на 10 километри од местото на масакрот пронајде автомобил Опел Омега, за кој подоцна се потврди дека бил на местото на убиството и бил користен од убиците.